По потекот на СДСМ останува уште решението за медиумската реформа за која партиите се уште немаат договор. Европски, а не хибриден закон за медиуми. Македонската медиумска асоцијација прифаќа регулација на медиумите по европски стандарди. На денешната средба со премиерот за спроведување на изборите Емил Димитриев посочија и дека настојуваат во законските измени да се намалат драконските казни, но потребен е и еден изборен кодекс за сите учесници на изборите. Средбите на медиумските здруженија во владата ги следи Јулијана Николовска. Јулијана, добро вечер, чинам, завршија средбите, кои се ставовите на представниците на медиумите? Так, добро вечер, Маја. Средбите помеѓу председателот на владата за спроведување за организирање на изборите Емил Димитриев и новинарските медиумски здруженија завршија. Медиумските и новинарските здруженија се со различни ставови од тоа за тоа како треба да се регулира медиумската сфера. Македонската асоцијација на новинари смета дека актуелното решение е добро и дека ако постои и необходност да се донесе нов закон, тоа би требало да биде некое европско решение, решение кое што се користи во некоја од земите членки на Европската унија. Македонската медиумска асоциација, асоциацијата на пете национални телевизии, исто така е наставот дека актуелното решение кое што беше донесено пред само 20 на месеци со европско знаме е добро решение и дека доколку се необходни промени, во него треба да бидат инкорпорирани предлозите кои што тие ги направи и кои што се подготвени да ги достават како до владата, така и до политичките партии кои што се уште ги водат преговорите за регулација на медиумската сфера со посредство на белгискиот експерт Питер Ван Хојте. Ман смета дека предлозите кои што Ван Хојте ги представи во изминатиот период не се добри и сметаат дека тие ќе сочинат закон кој што ќе биде во полза на една политичка партија, односно на социјалдемократскиот сојуз. Председателката на МАН, Слађана Димишкова, по средбата со Димитриев, рече дека предложиле да се донесе изборен законник кој што ќе биде на некој начин изборен кодекс за однесувањето на новинарите, но и на сите учесници во изборите. Предлагам да погледнеме од незината изјава. Нашиот став е јасен, предлозите на Ван Хаути и на СДСМ се идентични за нас. Тоа што имаат мали финеси во формулациите не значи ништо. И нашиот став е многу јасен дека ние предлогот на Ван Хаути не го поддржуваме, затоа што со предлогот на Ван Хаути се одобрува политиката на СДСМ, односно се бара измена на закони со цел и интереси само за една политичка партија, што сметаме дека е недозволива. Како што кажав, Македонската медиумска асоцијација исто така има средба со Димитриев. Според нив актуелното решение е добро, доколку е неопходно, би требало да бидат инкорпорирани нивните предлози за измени на законот. Предлагам да ги слушнеме изјавите на директорите на Канал 5 Иван Мирчевски и на Телма Атанас Кировски. Ги кажавме нашите ставови. Од страна на премиерот имавме целосно разбирање и комплетно ги уважи барањата на пете национални телевизии. А она што ние, освен што детално уште еднаш ги образложивме нашите барања, кои што ги имаме соопштено и на ОПСЕ, и на партиите кои што се дел од преговарачкиот процес, и на странските амбасадори, уште еднаш потенциравме дека имаме и различни перцепции околу законот што се носи. Бидејќи, за политичките субјекти, законот е битен само од аспект на изборите кои што треба да се одржат, а за нас животот треба да продолжи и дента после изборите, односно за нас тој закон треба да важи во наредните 4 години и ние со тој закон да се имаме работа секој ден. Од тој аспект ми се чини дека имавме навистина наидовме на добар слух кај премиерот и тој целосно не поддржа во нашите ставови, како што имаме поддршка речи си безрезервна и од страна на ОПСЕ, што се однесува до принципиелните барања на медиумската асоцијација на пете национални телевизии. Имаме наши предлози кои што веќе јавноста ги знае, тоа се неколку измени кои што треба да се инкорпорираат и апсолутно нема потреба од носење на никаков нов закон. Тоа што треба да се направи, треба да се направи. Ние сме подготвени и нашите измени кои што веќе ги подготвивме и во законска форма да ги доставиме официјално и до владата
и до сите политички партии и мислиме дека се тоа прави измени кои што ќе ја донесат разрешување, условно речено, на некаква нејасна позиција на медиумите во Македонија. И сметаме дека нема никаков проблем да, нели, било кој изружени да дае своји забелешки и да направи одреден кодекс, за да можеме ние веднаш тоа да го прифатиме, се со цел да имаме кредибилни, легитимни, фер избори. За разлика од ставовите на Мани ММА, од ЗНМ вела дека предлозите на Ван Хуите, кои што ги изнесе во изминатиот период, се добри и дека тие како аманмани треба да бидат вметнати во актуелниот закон за аудиовизуелни уметности. Преседателот Селмани вели дека со Димитриев имале конструктивна средба на која што ги размениле своите ставови. Да ја погледнеме изјавата на Селмани. Побаравме да се прифати предлогот на Ван Хуите околу МТВ, ново рекомпонирање на Советот на Македонската радиотелевизија. Ги објаснивме причините зошто тоа треба да биде така и секако начинот на финансирањето. Ние сметаме дека Агенцијата за медиуми треба да биде професионално тело кое што ќе се заложи за слободата на медиумите, а не да биде страшило кое што ќе ги плаши и ќе ги цензурира медиумите. Маја во моментов преседателот на владата Димитриев дава изјава во однос на денешните средби со медиумските и новинарските сдруженија. Изјавата ќе ја имаме за следното информативно издание. Тоа би било за сега се од денешните средби во владата.